Сакам ја у Европска Унија, ама Европска Унија мене треба да ме почитува. Ја не знам на што личи тоа негирање на нашиот идентитет, на нашето постоење. Тоа мора некој да му каже доста е. Јас може да влезам во конфликт за овие ставови и со мојата партија. Некој мора да каже доста е. Тука ни се качија. Тука ни се качија. Како може они мене дома да ме вреѓаат? И уште доаѓа да испорачате мандат за правење на голема Албанија во жива Македонија. Па не може. И затоа има народ. И ќе има повеќе народ. Ако стиснат повеќе, повеќе народ ќе искочи. Они има една разузнавачка анализа, таа кружеше во политичките кулоари, ја знам одамна. Таа е уште у времето кога еден амбасадор, што го прозивав пред Државна изборна комисија, ако ти текнува на говорот, тогаш кружеше дека нивните разузнавачки структури сметаат следново, дека раководството на ВМРО е радикално, оти ќе сака да се одбрани себе поради, у наводници, она што им се припишува. Па дека сте вие кодот, во вашиот код е фашизмот? Така ли? Е сега, а дека членството е млако, дека македонците не се заинтересирани, не е битно кој ќе дојде и како ќе дојде. Аха, дека македонците се апатични. На тие разузнавачи им беше укажано дека не е така. Дека раководството на ВМРО е толерантно и наоѓа начини да го гасне пожарот и да го смирува народот, а дека народот му е дојдено преку глава од соросоидите и се она што го донесува во Македонија и дека малку фали да искочи народот да се пресмета со нив, ама физички да се пресмета. И они тоа не го сватија сериозно. Е, сега ќе го сватат.